Стручен тим од тројца лекари специјалисти по педијатрија од Детската скопска клиника ќе одат во Општата болница во Кавадарци за да утврдат дали има лекарска грешка во случајот со тригодишниот Блаже, што минатата недела почина на пат кон Скопје. Откако здравствениот инспекторат не најде пропусти во медицинската документација, формирана е посебна комисија која ќе има надлежност да утврди дали докторите згрешиле во проценката на состојбата на детето и не го хоспитализирале, ниту пак наложиле со возило на итна помош да се прати во Скопје. За извршениот надзор оваа комисија има рок 8 дена од денот, значи од денес, од денот на започнувањето, за да направи извештај во кој што во тој извештај ќе содржи точно конкретни одредени елементи кои што ќе треба да ги достави до Министерство за здравство. Тоа се фактичката констатирана состојба, потоа доколку постојат евентуални недостатоци, неправилности или пропусти во вршењето на стручната работа, особено во однос на спроведувањето на стручните упатства и условите и начинот на укажувањето на здравствената заштита во тој момент. Според заменик министерот Андовски, само ако стручната комисија утврди вина, тогаш министерството ќе побара од лекарската комора на докторката што го прегледувала детето во Кавадарци да ѝ се одземе лиценцата, како што бараат родителите. Во меѓувреме, чекајќи резултати од засебната комисија за утврдување на случувањата формирана од страна на самата Кавадаречка болница, родителите молат надлежните да не дозволат она што им се случило ним да се повтори со друго дете. Иако за сега не сакаат да говорат пред камера, во телефонски разговор за Канал 5 тврдат дека нивното чедо починало од лекарска негрижа. Гневни сме и нема помош за нашата болка. Треба да има одговорност, бидејќи детето беше со помодрено усте и температура 35 донесено веднаш во болница, нешто по 3:30 сабајле, а не во 5 часот како што кажуваа од инспекцијата. Ноќта нашето дете исплука и малку крв и тоа и беше кажано на докторката која го прегледа во Кавадарци и не убедуваше дека детето е добро и треба да си заминеме дома. Инсистиравме да ни даде упат за Скопје и возило на итна помош, а таа ни велеше ништо не му е и нема основ за возило на итна помош и не избрка, ни рече одете си. Греот е да се манипулира со податоците, бидејќи нашето дете почина во приватна кола, на раце. Да ни дадеа барем возило, сега Блаже ќе ни беше жив. Од обвинителството сѐ уште ги чекаат резултатите од обдукцијата која е во тек. Откако ќе имаат извештај од судска медицина, ќе се утврдува дали ќе има истрага за овој случај.